Marija Čolakova, Srednjoopštinsko učilište gimnazije na Sandanske Strumica, četvrta godina. Dokaj što su me prenosao svojata ljubov, dotamo i mojata tatkovina. A vi, ej, na što ste smislili da je svedate? Така гласат познатите стихови на Конески, посветени народната земја Македонија. Ес денес застанав овде пред вас да ви зборувам за татковината, за земјата која не повикува на борб. Кога те гледам вака, Македонио, рече си не те препознавам. Ти, некогашна светска империја, денес едно мало парче земји. То мало парче земја можам слободно да го споредам со совршенство, затоа што има ли нешто посовршено од родената земја? Има ли друг дом за македонците освен Македонија? Искористувајќи оваа прилика, сакам да прашам, кај се денес оние кои треба да го слушнат гласот на младите, или подробно да речам? Каде се оние кои ни продадо ефтини ветувања на правија фантазии за подобра иднина? Оние кои не успеа да го задржат народот во собствената земја. Кај си оние лекари кои напамет треба да знаат Хипократовата заклетва и да се борат за секој човечки живот, а не да не гледат како извор на пари. Лекари кои беа единствената надеж за болните од болеста за која нема лек. Каде се денес сите оние кои треба да му служат на народот, а не народот ним да им служи? Ки нема, не се овде, не оставија сами. Или да се избориме за парчелеп, или да се заминеме во тугинат. Ех, мој народ е македонски, па ние сме навикнати. Ние сме навикнати и на робство и предаство, на сиромаштија и беда. Ние сме навикнати и да не зборуваме, ти нема никој да не слуша. Ви се обраќам како еден млад човек кој на своја кожа ги има почувствувано сите неправди кои владеат во оваа земја, почнувајќи од образованието, здравството, правдата, културата, политиката. Затоа што јас не сум дете на големци, јас сум дете на обични граѓани на оваа земја и се гордам со тоа. И секогаш, кога ми спомнувам на моите родители, некои работи за кои, нели, ние обичните граѓани можеме само да сонуваме, знаа да кажат: Марија, тие се големи луѓе, не можеме да се мериме со нив. Големи луѓе. Знаете ли каде не одведе политиката на тие големи луѓе? До гробот и до тугината. И ете ја таа историја која се повторува. Или смрт, или слобода. Ама денес ги нема оние храбри револуционери или индениците. Денес ги нема Делчев, Сандански, Каров и Груев. Денес сме само ние овде. Живели се тие вистински македонци во нас? Тече ли она македонска крв во нашите вени? Живели патриотизмот во нашите срца? Или пак не. Ние само се гордееме со историјата, ама сме се запрашали ли каква историја испишуваме денес? Се чукаме по градите на македонски песни, како земја македонска, бисер балкански, гордо Македонија. А ја знаеме ли? Денес на Македонија се раѓа. Сте го играли тешкото, со стегнато срце, клето? Сте ја проклнувале судбината на македонците, која е вечно осудена на пропаст, страдане, пролевање крв и борба? Кој не го смени тоа големо име, пред кое сите треперија и молчеја? Народ, па ние се уште немаме ни храброст да го изговориме тоа ново уставно име. Ние се уште сме само македонци. Не сме се откажали, за не, од собствената родена земја. Не заборавајте, македонските мајки раѓали ке раѓаат херои. Слушнете го гласот на македонската душа. Слушнете го македонецот во себе. Борбата за Македонија никогаш не престанала. Јас сама сум немокне да се изборам со неправдите кои не го попречуваат секој чекор. Ама сите заедно сме силни и храбри да го дадаме и срцето за татковината. Да ја продолжиме борбата за Македонија. Да се избориме до последниот македонец.
затоа што Македонија ни е името, татковината и домот. Кажете и на мајка ми, нека не жали, оти сепак ние ќе победиме. Благодарам.